1,2 милиони евра е вредноста на реализација на три капитални објекти. Тоа е изградбата на прочистителна станица, речно корито на Козјачка река, како и реконструкција на главната улица и Домот на културата во село Таринци. Тука е и почетокот на изградбата на зелениот, односно сточен пазар во село Карбинци. Ова денеска пред новинарите го истакна градоначалникот на карбинската општина Јордан Насев. Ветеното кон неговите сограѓани е реализирано за во рок од една година. Покрај овие проекти кои што беа затекнати, а реализирани во периодот од една година, ние аплициравме и добивме неколку проекти кои што се во тек нивната изградба. Еден од тие проекти е изградба на пристапен пат во село Јунузлија во должина од 600 метри. Вкупната вредност на тој пат е околу 4 милиона и 200 илјади денари, од кои 1 700 000 имаме добиено од Бирото за рамномерен регионален развој, другите се сопствени средства од општина Карбинци. Другиот проект е изградба на улица во село Парналија, кој што се сега во тек. Исто така, околу 2 милиона имаме добиено средства од Бирото за регионален рамномерен развој и сега тој проект е во фаза на завршување, при крај се градежните работи, односно до крајот на месец ноември треба да завршиме со изградба и на овој проект. Отчетот за едногодишното работење Насев го поткрепи со аплицирање на проекти во подобрување на инфраструктурата во општината. Истите чекаат финансиска поддршка од над 1 милион евра. Дополнително, преку Светска банка на име на туризам имавме аплицирано за 26 милиони денари. Денови очекуваме да биде и официјално објавен овој повик и се надеваме дека ќе бидеме избрани. Тоа е на име на туризам, реконструкција, односно асфалтирање на пристапниот пат до самиот дом планинарски, до црквата Вртешка. Потоа има изградба на вештачка карпа, повеќенаменско игралиште, билборди и една градежна машина повеќенаменска која што би се грижила за одржување на патот како во летните периоди, така и во зимскиот период. Освен видни позитивни промени во инфраструктурата, Насев акцентира и повеќе реализирани проекти од областа на социјалата, аграрот и бизнис секторот. Еден од најважните капитални проекти што чекаат позитивна реализација во наредниот период е најавената изградба на фабриката за вода со користење на водите од хидросистемот Злетовица. Вредноста е во финансиска рамка од 2,6 милиони евра.